Амбасадорот на Соединетите Американски Држави во Македонија, Џес Бейли, престојуваше во работна посета на Кочанскиот регион. Главна цел на посетата беше запознавање со проектите за кои американската влада дала поддршка преку програмата за меѓународна соработка на USAID. Во рамки на престојот во регионот, амбасадорот Бейли најпрвин ги посети производствените погони на компанијата Екстра Фунги во Чешиново, каде беше информиран за начинот на работа и капацитетите со кои располага фабриката. Притоа, тој високо ја оцени определбата на менаџерскиот тим да реализира високи стандарди на квалитет во производството, кое скоро во целост е наменето за извоз на пазарите во Европа и пошироко. Амбасадорот посебно се интересираше за можностите за проширување на производствената програма и ресурсите за суровини со кои располага источниот регион од државата. Исто така беа дадени мислења и за можностите за унапредување на соработката со нови пазари, како и за дополнително модернизирање и проширување на производствените капацитети. Амбасадорот Бейли во просториите на локалната самоуправа на Кочани оствари средба со претставници на Советот на општината, како и со дел од невладиниот сектор. При тоа беа претставени досегашните проекти во кои биле вклучени здруженијата на граѓани, како и можностите за унапредување на натамошната соработка. Во рамки на престојот во нашата општина, високиот гостин имаше и работна средба со градоначалникот Илиев и неговите соработници од локалната самоуправа.